станувај. Што си седнал? Немаме време за седење. Ајде, станувај, имаме работа, ајде. Ајде! Ти имам кажам, 1000 пати и уште еднаш ќе ти кажам. Овде живеачката не ја бива. Не знам дали е до тебе или е до мене, ама не ја бива. Аморе, знам. Не дека не знам. Ама ајде кажи, што да правим? Што да правиме? Да го фатиме патот под нозе и да си ја бараме среќата на друго место. Е тоа да правиме. Ами, ај да си офатиме патот под нозе, ама кај ќе одиме со оваа наша сиромаштија, бре, кај ќе не собери, кај ќе одиме, кај ќе се дениме? Некаде! Каде било некаде, сетики на некое друго место, повеќе ќе ти проработи късметот. Овде што и да спечелиш, се во дрво и во камен ќе се стори, и да најдеш нешто, пак ќе го загинеш. Така е, не дека не е така, ама... Еве, кажи и да одиме некаде. Ами, куќата на кој ќе му ја оставиме? Куќата? Тебе она на куќа ти личи? Она не е куќа, колибе, она се распаѓа од сите страни, дува. Еј, Белким, таму каде што ќе отидеме, ќе се зафатиме со некоја убава работа и кузни каква убава куќа ќе си направиме, а? А да ти кажам право, жено, па и мене ми се смачи овдека, како луѓе не сме најадени на веков. Цело време само на суп, леп и на сол. Суп, леп и сол. Како луѓе да не се најадиме. За тоа ти велам. Еми, тогаш, ајде, подготви ти денеска што ќе подготвиш, за нешто за попат да ни се најде да подкасниме, и рано изутрина ќе кинисаме да си ја бараме среќата. Каде очи, таму и глава. Така, ќе подготвам нешто и со Господ напред утре да тргнеме и среќата да си ја бараме. Со Господ напред да тргнеме. Ајде. Еве, кај да е, стигнавме до градот. Ајде да седниме сега троа овдека, да се отпочиниме и сетне да одиме, оти душа немам веќе од патов, а таму работа не чека. Затоа немаш късмет, да сме седнели, да сме се одморили. Ами нека е градон, ќе најдеме некој, таму ќе се одмориме. Ајде тргнувај. Аман, мори жено, амори. Што е тоа? Пари! Пари! Еми, нели ти реков, бре домакине? Ти реков и дека треба на друго место да си ја бараме среќата. Гледаш, само што тргнавме и Господ не награди. Ајде, земај ги парите и да се враќаме назад дома. Ајде. Не. Што не? Ти да не се побрка од толку многу пари, ајде тргнувај. Не. Никаде нема да одиме. Сега овие пари, јас ќе иземам и ќе обарам човекот што ги изгубил. Да му ги врата. Ти не си саглав. Цел живот јадеш леп и сол. И сега кога можеш да се обогатиш, ти не сакаш да ги земеш парите. Домакинке, јас сум чесен човек. Разбери ме, и не можам да ги земам овие пари. Ами, за овие пари ние не сме се потеле да ги спечалиме. За овие пари некој се мачел, се потел да ги спечали и сега јас туку така да му ги земам? Не.
Ќе одам и ќе обарам човекот да му ги вратам парите. Ајде станове. Каде? Каде во Анот Белкин попат ќе те вразумам, ајде. Ама слушај ме ваму кога ти велам. Немој да си ги вратил парите. Никако да не ги враќаш парите. Абе, молчи му режено ти се. Немој да ги враќаш парите, бе, слушај ме кога ти велам, еј. Анџи! О, Анџи! Добар ден, деца. Добар Зошто ден. викате Добар че да влезете, а не ова отворено? Тоа, Анџи, ке сакаме да опитаме, имате ли празни одаи во Анов? Имаме. Има за богати, за сиромашни, за средни, има каква да сакате. Има празни оди. Аз да ви покажам. За побога. Абе, како што не гледаш нас, Анџике, ние коза посиромашни, така. Име Абе синко. како за посиромашни, за имаме сега. Абе, Анџике, ај одведи ја жената во одајата сега, јас имам една работа да завршам, сетне и јас ќе дојдам. Арно. Ајде, невесто да ти ја покажам. Уба е собата, чиста е, уба е. Ајде. Ама ти си на вистина одвеан. Каде ќе одиш, идај пред мене. Ајде пред мене брзо. Оди кога ти велам. Слушај, мори жено, ти знаеш каков човек сум јас. Јас сум чесен и такви работи не сакам. Знаеш како вели она народната? Јас сум поблагодарен на моето јајце отколку на туѓото коковче. Така и јас ќе бидам благодарен ако чорбаџијата ми даде бакши што ќе му и вратам изгубените пари, а не да му ги земам неговите пари што тој се мачел и тој ги печелил. Не, ти знаеш каков си. Одвеан си. Затоа ќе си останеш сиромав. Ајде. Оди сега. Ајде, невесто, ајде. Ми ја таму. Та. Синко, не е моја работа да се мешам, ама нешто со невевчево како да се расправавте за некои пари, најдени, ненајдени, туѓи, ја? Абе, Анџике, сега... Арночов? Може и поарно е да кажам. Да не излези дека вака сум направил, јас така сум направил. Кажи. Идејќи навака. Во градов. Кога влеговме, седнавме на едно место да си отпочиниме, да видиме што ќе правиме, како ќе правиме и кога најдов едно торбе со златници полно. И сега не сакам да ги земам, сакам да го најдам Стопанот што си ги изгубил парите и да му ги вратам. Тоа ме мачи. Да ти кажам, синко, јас затоа и застанав овој муабет да ти го направам. Затоа што кога чув дека си нашол, се сетив дека предмалку, овде беше, чорбаџија еден, се жалеше кутриот, не знам каде, како, не знам каде било тоа, изгубил кесенце со пари. Па да не се него и си мислам, ама не знам. Арно, што ти кажав за оваа работа, Анџике? Ти кажи ми сега, а велиш тука беше и си отиде? Да, беше тука и си отиде и кутриот, пари, кесе со пари си изгуби. Вака, се здроби човекот, се здроби. Како не дојдов троа порано? Кажи ми, го познаваш ли ти тој чорбаџија? Како не сум го познавала, ми вездени овде. Го знам. Каде живее, кај можам да го најдам? Кога идевте навам? Една голема куќа убава. Со чардак убав? Со чардак, со убав чардак. Него е. Сполај ти многу, Анџике, за ова што ми го кажа. Јас додам да не се мачи човекот да се туфка кај му се парите, да завршам таа работа и мене на душева да ми олесни, та сетне ќе се вратам. Оди, синко, ама вака оддалеку да почнеш. Да не веднаш мој се и ке ти ги земни. Може не се негови. Знам. Не ми е друго, синко. Може ке ги даиш на друг човек, а на тој што треба нема да му ги даеш. Арно, така ќе опитам како ќе се беше, што ќе било, се беше, колку пари. То. Арно, Ајде, не дојде невестата да не те. Ајде. Фала многу за ова што ми го кажа. Ти тропаш, бе? Јас сум чорбаџи. И шо тропаш? Чорбаџи, види, јас
Право да ти кажам, тебе не те познавам. Јас не те познавам, затоа те прашувам што тропаш. Аха, Арно, ама мене Анџиката ми кажа, оти овде живееш. И уште ми кажа, оти нешто си изгубил, па дојдов јас да проверам дали си тој оти јад. Да ти кажам право, во животта моја, јас многу работи имам изгубено. Ама ова сега што го изгубив, капак на се беше. Шо беше тоа? Сузбе, многу пари, пријателе, многу пари. А во шо беа парите? И така беа во едно кесе, Кажи ми сега, до врв полно. а какво беше кесето, да знам дали е твое? Мудро така тука малку бело и како со така две врвки. Еве го! Леле. Тоа е? Еми да, тоа е. Тоа е. Пријателе, јас ова кесе го најдов. Таму надвор троа од градот и да знаеш, јас ниту грош не сум зел од кесето, а не каму ли алтан. така Јас сум де. честен човек. Туѓа пот не сакам да јадам. Шо е заправо и јас бил ветил бакшиш да дам на тој што ќе го донеси кесево, Аха. ама ти почекај тука. Јас да се качам да ги остам париве, да не види некој. И ќе ти го донесам бакшишот што бев ти го бил ветил, оти така ми е понастрана тргнат. Постој тука. Ако чорбаджи, ти оди донеси го бакшишот, а јас тука ќе те чекам. Ај. Ај. 998, 99, 1000. Еми да, се гледа, оти тешко е. 1000 алтани и 500 кара грошеи. Сите пари се тука. Еми, кој му е крив на овој гултар, оти не си зел од парите што му беа враце. Сега чекај јас бакшиш да му дам. Сега јас ќе ми ти дам еден убав бакшиш. Знам што треба да направам, само да се дуздисам. Ја така, малку како подналутен. Сега ќе ми ти кажам. Човек, ептен на човек си бил. Оти бре чорбаджи, Оти фалат, еве, во кесето фалат 500 алтани, разбираш? Сега ти дојде бакшиш да ми бараш, а си зел и од парите. ама бре чорбаджи, како сум зел од парите, ај не си играј, мајта, па ако ми го дај бакшишот, дај ми го и да си одам. Јас никакви пари не сум земал чорбаджи. Абе, како да ти дадам бакшиш, врати ми ги парите, бре човеку. Ама какви пари бре чорбаджи, кога си велам, ништо не сум земал. Чесево како ти го најдов, така ти го донесов, ниту грош не сум зел, не па 500 алтани. Слушај, јас си ги барам моите пари, чужди пари не ти сакам. Или врати ми ги, или да знаеш што ти ќе одам кај кадијата, ќе те кажам. Ама белја работа сега види. Чорбаджи, еве, те молам. Земи го убаво кесево и преброј ги убаво парите. Дали си, необуда не си ги преброј убаво Абе, брање. јас ќе го пребројам кесево, ама да знаеш што ти пред кадијата ќе го пребројам. Ама бре, Така да знаеш. Арно де, Арно, И шо, пред кадијата? Пред кадијата. Па, чуј ме пред кадијата, оти да знаеш, јас си знам, оти сум честен човек и не се плашам од тоа, затоа што знам дека ништо не сум зел. Ај, чуј ме кај Цуцбе, кадијата. аби, оди пред мене тука. Хајде, тој ќе ми кажува мене, јас там сум. Амо, да ти се многу години, честит Кадио. Сузбе, Да ти се многу години, ефенди Кадио. Јаваш бре, луѓе бре, полека бре. Шо е сега? Седни бе ти. Така, седни ти. Тата. Ај сега, полека, кажете ми, зошто сте дојдени?
Ами, зошто сме дојдени? Дојдов да го судам овега. Оти сите пари ми ги... Не сите. Дел од парите ми зи, сакам да ми го врати делот што ми го седи. Јаваш бе, чорбаджи бе, полека бе, не викај бе, не брзај бе. А вие галиба како прв пат да сте пред кадија бе. За да ве разберам, треба полека, субо да ми кажете зошто сте дојдени кај мене, за да знам кому и колку да пресудам. Иш му го кажа ова, честитка Дио. За да знам кому и колку да пресудам. И така, убо, арно рече. Јас прв пат сум кај тебе за ваква работа. Велиш? Аха. И, еве, јас не знам, нека каже тој, готарот како беше. Добро, Пеки, ајде човеку, кажи ти прв што имаш за кажување, ама внимавај, полека и не брзај, ајде. Ќе кажам, Ефенди Кадио, и нема оти да се плашам, оти знам дека јас сум си чесен човек и ниту грош не сум зел од неговите пари. И затоа ќе кажам се поред како беше и што беше. Ке кажеш, ами како, ке кажеш. А сетнем дали си виновен или не, ке кажам јас. Еве, зборувај, си да му кажеш. Слобожи! Сус. Јас и жената Ефенди Кадио си тргнавме да си ја бараме среќата. И тамам пристигнавме пред градот, рековме ај ќе седниме да си отпочиниме. Кога најдов едно ќесе со пари. И одам сега во градот, што да правам, како да правам, кога анџиката кај што бевме во Анот, ми вели еден чорбаџија се тувкаше, тука изгубил ќесе со пари. Јас да му помогнам, да му вратам ќесето, кај живее чорбаџијата таму. Отидов, тропнав и му го дадов ќесето. Вика, алал да ти е човече, што ми врати париве. Многу ми помогна. Причекај ме ти овде, кај јас да ги сместам кај што му е местото и сетне ќе се вратам да ти одавам бакшишот. Го причекав. Кога се враќа и не бакшиш да ми дај Ефенди Кадио. Ами, која ме вати загушта, која фати да вика људ, да треси, да мава, уште наклоци да ме изфрлеше Кадио, вика кај кадијата ќе те носам, 500 алтани си ми украл. Јас, Ефенди Кадио, сум чесен бре, ниту грош не сум зел од парите, а не па 500 алтани, и кај да му и најдам сега. Чорбаджи, така ли е или не е така? Така е, честит Кадио. Овај овде, дојде, ми го донесе кесето со пари, изгорана се уште и добар се прави. 500 алтани ми има украдено да би 500 чумите одрале. Добре. Од сакална. И згорана се, честит Кадио, сега, ај шо ги украде парите. Уши и бакшиш ми бара да му дам. Какво не ти е, срам бе. Сус. Значи ти, чорбаджи, сека бараш од овој сиромавиот овде да ти врати 500 грошеви. Не, Шо не? алтани, Шо реков јас? гроши. Алтани. Да ти врати 500 алтани. Само тоа и ништо поќе не сам. Пеки, така ќе биде. мамбе, Ти, Сус! Сус! Каде е кесето со парите? Еве, Ова е. Тоа е Ефенди Кадио. Ова е. ова е. Сега ти тоа кесе ќе ми го дадеш на мене, за да ги преброам јас парите. Бујрум, честит Кадио. Колку рече дека имаше во кесето? Внатре имаше 1000 грошеи и 1000 алтани, 500 фалат. Сега јас овие алтани ќе ги преброам, за да видам дали фалат или не фалат. Така? Епа, чорбаджи, овде има 1000 грошеви и 500 алтани. Значи, фалат 500 алтани. Ти велам јас, честит Кадио, оти овај џабе се прави добар, оти ми ги има украдено парите. Аман те бре, луѓе, Тебе ти реков, Сус!
Ти сега, чорбаджи, ќе појдеш дома и ќе донесеш уште 500 алтани. Ќе ми треба така колку да знам колку да го казнам. Така е по законот. А сетнем, јас ќе ми ти ги вратам алтаните. Шом така велиш ти, честит Кадио, ти најарно знаеш. Ако е така, јас сега веднаш ќе појдам и ќе ги донесам парите. Ајде, оди. Одам и веднаш се враќам. Ама, Ефенди Кадио, верувај ми, јас сум сиромав и чесен човек. Јас ни грош не сум зел, а не па 500 алтани. Јас сакав само добро да направам, ги најдов парите да ми вратам. Сега ако сакаше тој да дај нешто бакшишарно, ако не... Знам, бре, знам. Ти сега само молчи и гледај што правам јас и ќе видиш дека знам дека си прав. Дојде. Дојдов. Ги донесе 500 алтани. Еве ги. Дај ми ги сега тие пари ти на мене. Тета. Бујрум, честит Кадио. Ево ти сега ги редиш во моето кесе, честит Кадио. Не знаеш зошто ги турам во твоето кесе овие алтани? Не гледаш? И зошто? Зошто? Како зошто? Оти чорбачи, како што гледаш, ова кесе галиба како да не е твој. А? Ти рече дека во кесето си имал 1000 алтани, 1000 грошеви, а? И дека сиромавиов ти дал кесе со 1000 гроши и со 500 алтани. И рече дека ти фалат 500 алтани. Еми сега, кога сакав да ги пикнам овие 500 алтани, не ги собира. Види сам, не ги собира. Значи, кесево не е твое, чорбачи. Ова човечево нашло туѓо кесе. Нашло кесе од друг човек. Значи, ова кесе не е твое. Сега ти, чорбачи, додиш побрзо да си го бараш твоето кесе. Тоа сигурно некаде ми те чека. Ами... А јас да си одам. Ти, човече, немаш кабајет. А јас, барајки рогови, ги загубив и ушите. Па со човеку, евете ги тебе овие 500 алтани и оди ми со здрави. Ајде. Ајде со здрави. Со здрави. А тебе, човеку, ти ги давам овие алтани, овие грошеви за тебе. Фала ти многу, Ефенди Кадио, многу ти фала. Јас сетив работата уште кој ми кажа дека му фалат 500 алтани. Зато јас го направив ова што го направив. Ти текна? Тој нечестник го смислил ова само и само да не ти даде бакшиш, да ти додаде на сиромаштијата, а тој уште поќе да се збогати. Абе, не може така, бе. Во оваа царщина има ред и закон и тоа мора се почитува, бе. Сполајти, Ефенди Кадио, многу сполајти. Ем право седиш, ем право судиш.
Фала му на Бога, значи ме послуша, а? Не му ги врати парите. Не мори, жено. Не. Ами откај ти е тогаш ова убава облека, а? Е... Толку многу бакшиш ти остави? Не. Не. Приказната е долга и широка и затоа друг пат ќе ти ја раскажам. Туку сега погледни и тебе што сум ти купил. А? Погледни. Фустан сум ти купил. Убав. Е, сега ти пробај го, а јас паќе кинисам. Оти сега ќе одам да пазарам мајстори. За куќа нова да ни направат и тука убаво и богато веќе да си живееме. Оти среќата, тука си ја најдовме. А бре, толку многу пари имаш? Жено, сега само едно ќе ти кажам. Јас тие пари сега што ги имам, ги спечелив со добрина и со правдина. А чорбаджијата си го најде тоа што си го бараше. Оти не рекле бадијава старите. На скржавиот арчот му е вудве.